Дуи СДСМ ја прифатија резолуцијата на ВМРО ДПМН за црвените линии на Македонија во преговорите со Бугарија, изјави премиерот Зоран Заев, но додава дека во документот треба да се вметне новото уставно име на државата и да се утврдат неколку формалности. Дуи ја прифатија резолуцијата на ВМРО ДПМН, разговаравме со тоа што секако треба се смени уставното име, би требало да се утврдат одредени, како да ги кажам, формалности во самата резолуција, за да може да биде заедно прифатено од сите. И уште еднаш да му покажеме на господинот Мицковски дека и тој, кој што го има проблемот со македонскиот јазик и македонскиот идентитет, еве и преку заедничка резолуција, тоа ќе го потврдиме. Затоа што е неспорно за сите дома. Артан Груби вели дека албанците најдобро знаат што значи оспорување на јазикот и негова употреба, па затоа даваат поддршка за резолуцијата. Апсолутно се солидаризираме со нашите сограѓани македонци, затоа што ние најдобро знаеме што значи да се спори јазик, употреба на јазик, на култура, на историја и така натаму. Сметаме дека со методи од 19. век не може да се решат спорови од 21. век. По неколкудневен мок, денеска со реакција излези Алијанса за албанците. Не открија дали ја поддржуваат резолуцијата или не, само рекоа дека очекуваат да ги слушнат сите аргументи на партиите во собранието, каде што потоа ќе ги соопштат и нивните ставови по ова прашање. Дискусијата околу ваквите теми не можеме да се одвива преку пресконференции во седиштата на партиите. Туку потребна е вистинска дебата во највисоката законодавна институција во земјата. Да ги слушнеме сите детали, аргументите на партиите во собранието и тамо ќе ги соопштиме нашите аргументи и ставови. Повторна реакција од ВМРО ДПМН, бараат СДСМ и ДУИ да не бараат изговори, туку да ја поддржат резолуцијата во собрание. СДСМ и ДУИ да не изнаоѓаат изговори да ја поддржат резолуцијата. Без донесена резолуција, Заев не смее да преговара со Бугарија, а тој веќе известува дека низ собраниска процедура ќе ја кочи резолуцијата, а со тоа работи единствено на штета на Македонија. Во резолуцијата, која што се однесува на државните линии во преговорите со Бугарија, се бара истите да се водат рамноправно и начално и да се почитуваат сознанијата на македонската наука околу автохтоноста на македонскиот јазик и неговиот јазичен, историски и културен континуитет.